Почитувани представници на медиумите, ви благодариме за присуството на денешната пресконференција, на која што ќе се обрати под председателот, со господин Александар Милошевски, а темата е реформата на инспекцијските служби, значајна за работата на компаниите. Повелете. Добар ден на сите, ви благодариме на присуството. Како што кажа Марија, денеска темата на пресконференција е реформата на инспекцијските служби. Согласно на информациите кои ги добиваме во комуникација со нашите членки, еден од горливите проблеми со кои што се соочуваат примимното работење и контролата. Поради тоа сметаме дека во идниот период мора државата да направи одредени одобрувања во делот на инспекцијскиот надзор, како би се овозможило подобра контрола на фирмите, подобро работење мирно и би се спречиле оние репресивни мерки и казнувања. Целата постапка и начинот на вршење на надзорот е значаен при спроведување на инспекцијската контрола. Ние како Сојуз на стопарски комори сметаме дека за да се подобри на работењето на инспекцијските служби, многу е важно да се влијае на превенцијата и едукацијата на компаниите во делот на инспекцијскиот надзор, односно секоја инспекција да има предвидено едукативни часови, едукативни документи со кои што ќе им објасни на компаниите што испите како задолжителна документација, како задолжителни обуки треба да ги има пред да биде направена контролата. Со тоа сметаме дека ќе се подобри и работењето на компаниите и инспекцијските служби при нивните контроли ќе имаат полесен начин за спроведување на надзорот. Според анализите за минатата година, најмногу компании најголем проблем во времето на инспекцијскиот надзор е што се инсистира на пронаоѓање на нерегуларности. Сметаме дека тоа треба како пристап да се промени, односно едукацијата и укажување на компаниите за дополнување доколку има одредени недостатоци и давање на дополнителен рок за исправка на истите, наместо казнување, сметаме дека ќе доведе до подобри резултати. Сега кај одредени компании што не го почитуваат и тоа нормално мора да имаме предвидени казни, казнена политика, меѓутоа треба да им се даде шанса на компаниите сепак да бидат усогласени. Согласно нашата евиденција, најчести контроли се од Управата за јавни приходи, Царинската управа, Државниот трудов инспекторат, Пазарниот инспекторат, Инспекторатот за здравје и заштита при работа, Агенцијата за храна и ветеринарство и слично. Најголемите инспекции во изминатиот период се направени во секторите туризам и угостителство, текстилната индустрија и градежништвото, а најмалку контроли има направено во ИКТ индустријата. Детектирано е дека недостасува иницијатива кај инспекторите за едукација, а честите промени во регулативата исто така представуваат проблем, особено за малите и микропредпријатијата, кои се најголем број во нашата држава. Тука сметаме дека треба да има одредено подобрување. Нашите насоки како бизнис заедница се во иднина дека кон надлежните органи е дека бизнис заедницата треба во сите законски сфери да биде консултирана кои што ја тангират, посебно во сега с кој сметаме дека ќе дојде сигурно на тема и Законот за инспекцијски надзор, кој што го работи Министерството за информатичко обштество и администрација, кој во моментот е во фаза на подготовка и од особено значење ние како бизнис заедница што повеќе да бидеме вклучени во тоа. Нашите забелешки, приметви и сугестии да бидат вклучени со цел во понамошниот тек инспекцијските служби да можат истите да ги имплементираат преку законот и сите заедно да функционираме подобро на пазарот. Ви благодарам за вниманието и сега тоа има прашање. Кога треба да биде готов тој закон, ние ова што го прави и што според нивните најави, кои се новините што треба да се? Новините предпоставувам дека треба да бидат во делот на превенцијата, во начинот на спроведување на контроли. Ние се надеваме дека како комора имаме предвидено одредени забелешки во кои што сакаме да се имплементираат, ќе видиме, се надевам сега летен период доаѓа, дека во наредниот месец-два истиот ќе биде и усвоен, да, и поставен на работа. Дали, да речеме, откако е новата влада дојдена, бидејќи тоа им беше едно третување, се намалија казните, бидејќи не ви беа, Висината на казни во одредени сегменти мислам дека има намалување, во целосно нема во тој дел на трудовото право, мислам дека не се намалени казните. Меѓутоа, бројот на контроли, како што гледаме, мислам дека од Управата за приходи е, може би, малку зголемен, од други инспекторати е на исто ниво.
Ние не се противиме на контролите, се противиме на тоа да начинот не е како што нагласив и предходно. Значи, не треба да бидат контролите за да се најдат нерегуларности, туку заедно да бидеме фокусирани и ние како компанија и инспекцијските служби, доколку негде се најде одредена нерегуларност, да се даде можност истата да се исправи, без при тоа компаниите да трпа штета. Тоа е целка на, на тоа што ние го бараме во видни. Да, беше и ветрување на сегашната власт, кај че го обметне во значен повече, Така, да се надеваме сега дека во новиот законски текст истото ќе биде вметнато и ние сме отворени за соработка како комора во тој дел. Секако тоа ќе донесе бенефити на нас и на администрацијата државна. Последните извештаи на управата за јавни приходи при последните контроли покажа дека речиси во секоја трета фирма има неправилност. Вие викате да се избегнат нели тие санкционирања и барање неправилности. Дали компаниите работат правилно за да бидат нели само едуцирани што треба ново да донесат? Да внесат. За управата за јавни приходи не знам како има извештаи и контролата, меѓутоа ние рековме да се избегне она директно давање на казни, да се даде можност за исправка и во делот на управа за приходи, сега те има и компанија и компанија, кои што тенденциозно имаат грешки во делот на работењето и кои што ненамерно, конкретно за управата за приходи, нивните сметководствени служби направиле грешки, ние викаме кај тие компанији кај што не е тенденциозна грешката, да се даде шанса испите да се поправат и во одреден период да поминат без казни. Бидејќи нели не издавање на фискална сметка, секој знае дека е веќе тоа казна. Да, за тоа не зборувам. Тоа е секако мора да биде казна. Фирмите најмногу да имаат казни, по основ на што најмногу казни има? По основ на, сега точно статистика, тука во тој дел немам. Меѓутоа, од трудовата инспекција, од пазарната, од управата за приходи и така натака. Да. Ние нашата идеја дека не треба да се запрат фирмите во работењето, туку да им се даде шанса да се подобрат, тие што грешат да си ги платат казните, тие што се тенденциозни, е таму веќе не треба да се има, како се вика, шанса повторна. Меѓутоа, на некој има и поради непознавање на регулатива, да имаат направена одредена грешка, па се санкционирани со доста високи казни од 1000 евра, и тоа за микро и за малите компании е сепак голем удар во нивниот буџет. Да. Меѓутоа, ова што го спомнавте, неиздавање на фискална сметка, тоа е веќе не го сметаме за ненамерна грешка. Или, пример, имаше пример дека прикажал 800 евра на фискален апарат, но 1000 евра од касата. За такви грешки не зборуваме сега. Зборуваме за грешки ненамерни или поради незнаење на регулатива. А мислите дека тенденциозно се казнува да се ненамерни грешки? Како? Тенденциозно се казнува и сакаме тоа да биде подобрено во наредниот период и превенцијата и едукацијата да бидат основа за да имаме подобра соработка. Ние во овој момент имаме добра соработка која со оваа државна администрација која што во наредниот период се надеваме ќе биде уште подобрена. Сакаме да ги пренесеме забелешките од членките наши и тоа се да резултира со подобра бизнис клима за да може економијата да се развива понатака како што треба. Која е реалната комунирна бизнес заедница, што правите да им помогнете на малите фирми кои што најчесто ги прават грешките без да ги познаваат законите? Што вие правите во таа насока да ги едукирате? Ние како комора, веќе во минативе неколку години, одржуваме редовни обуки и едукации за мали и микрокомпании, во кои што лица од различни области, правници, економисти, вршат одредени предавања и едукација за компаниите за нивните исполнување, односно на како комплајанс, усогласеност на работењето со законодавството. Зашто секој нема можност да плати адвокат, да плати правник или друг едукатор, ние како комора им овозможуваме на нашите членки за одреден минимален или никаков надомест да ги поминат тие семинари и да дознаат нешто повеќе за тоа како треба истите да работат со односно законите. Која според вас е правилна казна за начекани работници да работат на црно? Правилна казна. Казна да биде соодветна спрема фирмата, спрема нејзините работници. Едукативна или е финансиска? Парична казна. Сега. За работници на црно. Зависи кого е и како е тоа. Дали е прв пат, дали е тенденциозно во фирмата, зашо? Ние, како и што споменав, јас во понеделникот имавме една не знам како се каже дебата со
со премиерот Зоран Заев, на нас не ни е проблем фирмите што функционираат, што платјаат данок. Ние имаме еден куп на нерегистрирана дејност, значи обавуваат дејност, а не постои ни фирма. А што да кажеме за тоа? Тоа треба прво да го реши државата, за да функционира во рамките на системот, а овие мали корекции со еден двајца вработени, тоа исто така доколку е направена убава и темелна контрола, исто може да се утврди и да се види каде е тоа намерно, каде е поради некоја техничка грешка направена. Зашто ние тука сега малку се одвоивме од темата и во делот на законодавството од работните односи, па и компаниите имаат проблем. Имаме ситуација да пријавуваме вработени, па ќе дојде еден ден, два дена на работа и после го нема, не се појавува. Тој не е никако казнет, а ние ако имаме некој еден ден, два дена непријавен, добиваме некои големи казни. И тоа треба да се направи некоја нивелација и да има некој урамнотежување. За работникот постои нелитвилен, ако не се појави, казната е отказ. Па добро, да, ама сега... Не е исто на вагата. Која институција ја смитате за најдем дегово? Има на доверба, го снема. Добро, ама следува отказ, ама биде работа... Добро, ебе не сакате, ама не пријавен... А добра казна за вработениот нема, освен отказот, така? Така да имаме еден куп вработени, доаѓа и не се појавува на работа, чека отказ да добие поради три дена непојавување. Така и само уште две прашања. Значи, која од овие институции, инспекторати сметате за најтенденциозни сега во вашето искуство, што видите да не е само да се најде грешка? И дали има затворени често клучна врата за тоа? Не би именувал сега која е. Меѓутоа, ние сакаме сите да едукативно и превентивно да делуваат и да подобрат своето работење. Немаме конкретен проблем со некоја институција, да ја именуваме сега, дека е таа најтенденциозна и најмногу казна. А клучна врата често се случува или она 15 години? Одредени кампањи, да, кога имаат контрол. Посебно управа за приходи, меѓутоа, често не е тоа толку често. Благодарение. Благодарение.